Општина Кочани ќе им овозможи на граѓаните да се вклучат во креирањето на урбанистичкото уредување на локациите за кои имаат идеи како да изгледаат во иднина, со што ќе придонесат за поубаво урбанистичко решение на одредени делови во градот Кочани. Имено општината упати јавен повик до сите заинтересирани граѓани согласно нивните желби и идеи да достават иницијативи за изработка на урбанистички планови. Во оваа активност, според јавниот повик, може да се вклучат и правни субјекти, посебно од делот на малото стопанство. Во повикот се истакнува дека секое заинтересирано физичко и правно лице може да достави иницијатива за изработка и донесување на детален урбанистички план, урбанистички план за село, како и урбанистички план за локалитет надвор од населено место. Тоа може да се направи преку информацискиот систем Е-урбанизам или во писмена форма преку архивата на Кочанската локална самоуправа. Во јавниот повик се истакнува дека предмет на иницијативата може да биде и донесување комплетно нов или пак дополнување и измена на веќе постоечкиот урбанистички план. За доставените иницијативи сите подносители ќе бидат поодделно известени преку електронскиот информациски систем или во писмена форма. Доколку некоја од иницијативите од граѓаните или од правните лица се прифати, тогаш средствата за изготвување на потребната документација треба да ги обезбедат самите подносители. Јавниот повик за оваа намена ќе трае до 7 септември.